Секојдневно расте бројката на лица со остеопороза. Се намалува и старосната граница на заболените. Акција за мерење на остеопороза организира Обшта болница Кочани. Скрининг тестовите се во склоп на активностите на Македонското здружение за остеопороза, кое што во Македонија постои веќе 15 години како невладина и непрофитна организација. Лекари специјалисти одат низ цела Македонија на барање на пациентите и вршат мерење на костината густина со ултразвучен апарат, кој што представува скрининг методологија во однос на скенирањето и одредувањето на ризикот од остеопороза и скршеници како последица на болеста. Такво мерење се спроведе и во Кочанската обшта болница. Прегледите ги вршеше професор доктор Снежана Марковик-Темелковска од клиниката за ендокринологија од Скопје, инаку председател на Македонското здружение за остеопороза. Ние одиме со ултразвучниот апарат кој што ни е донација од една фармацевска куќа, се движиме низ Македонија, одам јас. Колегите локално работат, бидејќи имаме направено мрежа на лекари кои што работат остеопороза, локално мерат, прават скрининг на остеопорозата и всушност гледаме да целокупното наше население, како во урбаната, меѓутоа и во руралната средина, значи ние одиме и по села, разговараме со пациентите, им даваме совети, им даваме брошури од здружението, помагаме на некој начин да им молеснат болките на кои што најчесто се жалат, волкоко имаат некогаш искршеници на пршлените, даваме и терапија или некои други чести искршеници. Со оглед на фактот дека станува збор за луѓе над 55 години, на пациентите им е полесно лекарите да доаѓаат во обштите болници низ државата, затоа што, освен малтретирањето, штедат на транспорт и пари. Превенцијата на болеста се состои во движење, излагање на сонце, конзумирање на млеко и млечни производи и витамин D, додава доктор Марковик. Лекарите често пати држат и предавање на тема остеопороза со цел превенција од болеста.